Дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Скутерите и чамците по езерата од утре со ограничена пловидба. На стартот на летната сезона, како да се реши проблемот со сомнителните понуди за летување? Започнаа градежните активности за изградба на трибини на спортското игралиште во основното училиште Свети Климент Охридски. Преку зајакнати мерки и превентивно делување ке се штитат шумите, пасиштата и другите отворени простори од пожари. СДСМ на пресконференција обвинија дека одлуката за времени објекти ке има штетни долгорочни последици по развојот на Охрид. Локалната и Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е демантираат со факти. Од утре започнува Канеоф 2016. Норвешки дувачки оркестар, придружуван од наши студенти, приреди спектакуларен концерт во Охрид. Меѓународниот хорски форум го одржа третиот поред завршен концерт на хорови и ансамбли. Ова се само дело на станите кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денот. Од утре, 1. јули, ограничена пловидба на скутери и чамци. Низа мерки и конкретни планови за превенција од пожари на отворен простор. Брисел инсистира еврото да биде национална валута за сите земји членки на Европската Унија. Не го менувајте каналот, првиот дневник на регионалната телевизија У2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Скутерите и чамците по езерата од утре со ограничена пловидба. Ограничувањето за пловидба е за безбедност на капачите и на учесниците во пловидбата. Забраната за движење на скутерите до 31 август во период од 11 до 19 часот, а за чамците од 21 часот до 5 часот наутро. Од утре почнува ограничувањето за пловидба на скутери и чамци по водите на природните езера во Македонија. Ограничувањето за пловидба на скутерите е заради безбедносни причини на капачите и на учесниците во пловидбата. Горан Устијановски, капетанот на капетанијата на пристаништа на Република Македонија, упати апел за почитување на ограничувањата и пропишаните правилници за пловење. Станува збор за еден многу опасен вид на пловила, како што се скутерите, кои што обично во минатото сме биле сведоци дека сме имале огромни проблеми во однос на безбедноста од таквиот вид на пловни средства. Апелираме до сите корисници да бидат воздржани од употребата на овие пловни средства. Устијановски нагласи дека за некои прекршоци може веднаш да се даде забрана, но доколку има недостатоци, постои можност за советување и во одреден рок да ги отстранат недостатоците. Успеавме да се наметнеме со едукација и советување дека на вистина во најшпиц на туристичката сезона, кога има премногу капачи, премногу педалини и останати реквизити за забава на вода, треба да сите да бидеме воздржани од преземање на некои, да кажем, неодмерени действија во текот на пловидбата. Се почитува, задоволен сум како се почитува секогаш кога се наоѓа по некои инцидентни случаи на дрско однесување, односно на употреба на скутери и така натака, што ние во рамките нашите можности секогаш ги санкционираме. Забраната за движење на скутерите е до 31 август во периодот од 11 до 19 часот низ Охридското, Преспанското и до Иранското езеро. Чамците пак не смеат да пловат по езерските води од 21 до 05 часот наутро. На стартот на летната сезона сомнителни туристички понуди ги демнат граѓаните. Ефтино сместување, гратис чартер летови и промотивни цени се само дел од лажните маркетиншки трикови на поединци кои, представувајќи се како агенција, нелегално си ги полнат џебовите, а граѓаните ги оставаат на цедило.
Примамливи понуди, ефтини аранжмани, гратис чартер летови и промотивни цени на пакети за летување се само дел од понудите на кои се којдневно наседнуваат граѓаните. На интернет ќе го оплатат летувањето, а потоа следува шок или воопшто нема да тргнат на посакуваното патување или кога ќе стигнат остануваат без хотелско сместување. Од туристичките агенции велат дека ваквите профити на црно кај нелојалната конкуренција мора да запрат, а мерките на инспекцискиот надзор да се засилат периодов, зашто поскоро да се санкционираат сите кои сакаат да дојдат до пари на нелегален начин. Сомнителните аранжмани најчесто се продаваат од човек агенција. Јас ги викам човек агенции, фантомски агенции, било какви, кои ќе се јават како организатори на некое патување, меѓутоа, на жалост, не многу тешко оди тоа сузбивање. Имат лажни понуди, јас би апелирал до клиентите, пошто во Охрид имат 15 агенции, да проверат сепак во било која агенција нешто што ќе овидат на интернет или на некој телефонски број оставен, да се информираат, или како што се оние ефтини аранжмани кои се нудат за 20-30 евра за нешто што не е нормално да го добијат, па се лажат за тие работи. Ги имавме тие проблеми во изминатава година. Од Организацијата за правата на потрошувачите ги советуваат граѓаните да се информираат подетално за понудите, добро да го прочитаат договорот или да побараат склучување на договор пред да се решат да платат некоја ефтина понуда. Потрошувачите да ги гледаат понудите, значи со малку повеќе истражување лесно се гледа дали нека понуда е реална или нереална. Конкретно се работеше за голем број на понуди кои што изгледа нелогични, значи премногу ниски суми за премногу огромна понуда. Контакт со туристичката агенција, контакт со другите, значи кога ќе споредите со друга агенција, се гледа дека нешто не е во ред, доколку они ви ја нудат за, да речеме, 3 или 4 пати поевтина сумата, може да се обратат ке нас. Доколку и вие во иднина се најдете во ситуација да бидете измамени, да сте уплатиле за пакет аранжман за летување или услугите на патувањето се неквалитетни или нецелосни, правилата велат во рок од 8 дена по денот на завршувањето на патувањето да се обратите во Државниот пазарен инспекторат. Преку зајакнати мерки и превентивно делување ке се штитат шумите, пасиштата и другите отворени простори од пожари. За таа цел надлежните институции одржаа состанок кој беше посветен на координирање на повеќе надлежни субјекти за концепирање мерки, но и конкретни оперативни планови од превентивен и репресивен карактер за заштита на шумите, пасиштата и другите отворени простори од пожари. Представници на сите надлежни институции кои што имаат директна и индиректна улога во делот на заштита на шумите, пасиштата и другите отворени простори од пожари одржаа состанок со цел поголема координираност и подготвеност во пресред на летото и високите температури. Како што информираше портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, на состанокот биле изнесени корпус проблеми, но и решенија како да се надминат истите. Беа донесени прецизни заклучоци и верувам дека во наредниот период службите ќе функционираат беспрекорно, а со тоа ќе се избегнаат и сите можности за појава на пожари на отворен простор и во шумските појаси. Димовски вели дека состанокот практично еден сублимат на кадровскиот потенцијал на материјално-техничките средства со кои што располагаат службите, а сето тоа да се стави во функција на ангажманот кој што евентуално би бил потребен во услови кога имаме појава на пожар во шума или на отворен простор. Службите ќе бидат на терен. Превентивно ќе се делува, ќе има патроли кои што ќе одат на терен. И секако комуникацијата и координацијата и со местното население во оваа фаза ќе биде и тоа како значајна, бидејќи првичните информации ќе треба да дојдат и од нив, тие треба да знаат кого пред се да информираат, да ги имаат телефонските контакти, начините на комуникација мора да бидат ефикасни и со тоа да се делува превентивно, се разбира, но да се делува ефикасно. Состанокот беше на иницијатива на СВР Охрид, а покај представниците од секторот за внатрешни работи учествува и представници од Територијалната противпожарна единица, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, Јавното предпријатие Македонски шуми, Националниот парк Галичица, Шумската и граничната полиција, представници на урбани заедници и други субјекти и институции. Започнаа градежните активности за изградба на трибини на спортското игралиште во Основното училиште Свети Климент Охридски.
Изведувач на активностите јавното предпријатие Градски Грубишта, проектот е во вредност од околу 700.000 денари. Лјупчо Танески, подпарол на секторот за комунални дејности, истакна дека овие активности се очекува да завршат до крајот на летова и дека во иднина уште повеќе ќе се интензивираат со цел граѓаните да добијат уште едно модерно спортско игралиште. Во тек е изградбата на трибините на спортското игралиште во основното училиште Свети Климент Охридски. Овие активности се дел од проектот на локалната самоуправа за изградба на повеќенаменски детски и спортски игралишта на целата територија на општина Охрид. Во моментов со поголем интензитет течат градежните активности за изградба и осовременување на веќе постоечкото фудбалско игралиште во дворот на училиштето Свети Климент Охридски во населбата Варош, истакна Лјупчо Танески, портпарол на секторот за комунални дејности. Во моментов секторот за комунални дејности при општина Охрид заедно со јавното предпријатие Градски Гробишта работи на изградба на трибини на оној слободен трибински простор во непосредна близина на фудбалското игралиште. Танески вели дека овие градежни активности се очекува да завршат до крајот на летната сезона доколку послужат временските услови. Врз основа на издадениот налог за работа и врз основа на подпишаниот договор помеѓу секторот и јавното предпријатие Градски Гробишта, оваа градежна активност ќе чини некаде околу 700.000 денари, средства кои што се обезбедени целосно од буџетот на општина Охрид. Од секторот за комунални дејности велат дека градежните активности во престојниот период уште повеќе ќе се интензивираат, се со цел охриѓани да добијат уште едно модерно повеќенаменско спортско игралиште. Општинската организација на СДСМ одржа пресконференција на која обвинија дека одлуката за времени објекти ќе имаше штетни долгорочни последици по развојот на Охрид. Според координаторот на советничката група Јован Стојановски, ВМРО ДПМН и Никола Бакрачевски одамна ја имаат загубено поддршката кај граѓаните. Одлуката за времени објекти ќе имаше штетни долгорочни последици по развојот на Охрид, истакна координаторот на советничката група на СДСМ Јован Стојановски на денешната пресконференција. Дека тоа е точно, според Стојановски, покажува и фактот што за незино поставување на дневен ред покрај советниците од СДСМ и двајца независни советници не се изјасни еден советник од редовите на ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН и Бакрачевски на последната седница на Советот на општина Охрид не можеа да обезбедат мнозинство на гласови за да на дневен ред ја постава точката за донесување одлука за поставување времени објекти, која што беше дополнително побарана од страна на службите на општината. Одлуката за поставување на времени објекти ќе имаше штетни долгорочни последици по развојот на општина Охрид, на што СДСМ укажа уште на самиот почеток. ВМРО-ДПМН и Никола Бакрачевски одамна ја имаат загубено поддршката кај граѓаните, рече Стојановски, и додаде дека граѓаните на избори ќе ја казнат нивната власт. Како пообичај секогаш кога СДСМ Охрид има потреба од дополнителен публицитет за дообјаснување на точките на дневен ред, кои останале недоречени и контрадикторни на седница на Совет, своите ставови си ги бранат во екстра време на пресконференција, која најчесто се случува 2 до 3 дена по седницата. Предпоставуваме дека толку време им е потребно за да состава текст за така наречената пресконференција на правдање, се вели во реакцијата од локалната самоуправа. Во продолжение на реакцијата се вели. И наместо на тој прес да видиме нивни ставови и образложенија за јавноста со кои што ќе го оправдаат своето спротиставување на програмата за времени објекти, од нив повторно игнорирање на потребата охридската јавност да биде информирана за таквиот нивни контрадикторен и сомнителен курс. Оттука можеме да заклучиме дека нивната идеологија е концепт за уривање на општиот јавен интерес на градот Охрид, а во корист на полнење на приватни џепови не се променил не само по 8 годишното владење, туку и како 3 години опозиција. Програмата за времени објекти е прв ваков документ изработен воопшто од некоја општина во Република Македонија, на чија што изработка се работеше цели 2 години. За жал, личниот интерес на некои советници над владеа над потребата за почитување на законитоста и регулативите. Ке го издвоиме посебно интересниот дел на нивниот прес на кој изнесувањето на ставовите аргументите на градоначалникот со кои што се изразува потребата од ставање ред и законитост во овој дел се квалификуваа како Бакрачевски се нафрли врз дел од советниците и службите. Знаеме од подам на
дека советниците на СДСМ Охрид би биле најсрекни, Бакрачевски да не учествува во работата на седниците, за да би можеле полесно да ги пласираат своите антитези иницирани исклучиво од личен интерес, а на штета на градот. Но ке ги разочараме со фактот дека секогаш, кога се во прашање интересите на градот и заштитата на законитоста, и Бакрачевски и целата локална самоуправа, бескомпромисно, ке го држат истиот курс без разлика каква и смешна формулација СДСМ Охрид ке употреби. Благодарение на камерите, стенограмите и меморијата на присутните во салата, граѓаните добро знаат кој се заканува, кој навредува и кој се нафрлува во Советот. После ваквата востановена практика на СДСМ Охрид, лабоко размислуваме дали да предложиме измени во статутот на Советот на Општина Охрид, со кој што би овозможиле после секоја регуларна седница на Советот да следи уште најмалку една седница, со присуство исклучиво на советниците од опозицијата, со обврзано присуство на камери и медиуми, на која што тие ќе можат сами во отсутство на мнозинството во Советот да ги дополнуваат своите недоречени ставови и образложенија од регуларната седница. На тој начин ќе се задоволи нивната потреба за дополнителен политички маркетинг од една страна, а од друга страна ќе се отвори можност нивните ставови да надвладеат во јавноста. Се вели во реакцијата од Отделението за односи со јавност од Општина Охрид. По пресконференцијата од Обштинската организација на СДСМ, реакција од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Во неа се вели, незадоволни што шарените лаги не им поминуваат кај народот, СДСМ и шарените платеници се враќаат на старите методи на малтретирање на јавноста, преку бесцелни сообштенија, а во продолжение на истата додаваат. ВМРО ДПМН секогаш работи во интерес на граѓаните. Советот на Општина Охрид е институција во која се слуша гласот на народот. Подсетуваме дека народот даде огромна поддршка за ВМРО ДПМН и градоначалникот Бакрачевски и ги стави расипниците на СДСМ и привезок партиите на вистинското место од политичката сцена. Советниците од советничката група на ВМРО ДПМН секогаш ги поддржувале и ќе ги поддржуваат проектите и плановите на локалната самоуправа што се во интерес на Охридјани. Советниците на ВМРО ДПМН секогаш гласаат по собствено убедување и за одлуки исклучиво во корист на граѓаните на Охрид. Редовно се координираат нивните дејствија и ставови за комплетно исполнување на програмата понудена на изборите и поддржана од најголемиот дел од охриѓани. Овој начин на делување сигурно е непознат за советниците на СДСМ и привезок партиите, кои што одлуките на Советот ги договараа во кафани, подржавате и странство за собствени материјални интереси, дебели хонорари и на сметка на Охрид и охриѓани. Коментарите за некаков раздор и неединство на ВМРО-ДПМН, особено во Охрид, ќе бидат смешни, ако не и мизерни. Гладна кокошка прососонува. Единството во ВМРО-ДПМН и огромната поддршка што ја имаме од народот ги иритира и ги доведува до очај платениците од СДСМ. Нивната така наречена шарена револуција пробаѓа со секој поминат ден и секоја политичка одлука на нивниот партиски огранок, наречен СЈО. Народот е умен и не заборава. Шарените лаги и шареното насилство не поминуваат. Се спрема најголемиот пораз за платеничката револуција и СДСМ. Народот е со ВМРО-ДПМН. Се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Охрид. Денеска во Малата сала при Обштина Охрид се одржа пресконференција за медиуми по повод овогодинешното издание на фестивалот Канеофест 2016. Директорот на фестивалот Кристина Алексиеска, организаторот Јован Трбески и техничкиот директор Антонио Малчески зборуваа за текот на организацијата, техничката реализација и бројот на учесници. Фестивалот е поддржан од Обштина Охрид. Годинава по 15-ти пат на 1 и 2 јули ќе се одржи фестивалот на новокомпонирана македонска музика Канеофест 2016-та, кој веќе 5 години е во организација и покровителство на телевизија Морис од Охрид. Од 2013-та година фестивалот разви две фестивалски вечери, односно дадовме простор и за звуците на новокомпонираните фолк мелодии и токму фолкерите ќе го отворат ово годинешното фестивалско издание на 1 јули во Националната установа Центар за култура Григор Прличев со почеток во 21 часот, а фестивалот ќе заврши наредниот ден кога ќе се преслушаат новите композиции во правецот на поп музиката, исто така со почеток во 21 часот, велат од организацијата на фестивалот. Композициите како и досега, така и оваа година ќе бидат оценувани според гласовите на публиката и од страна на стручното жири кое ќе биде составено од професори по музика. Покрај прва, втора, трета награда од публика и прва, втора, трета
трета награда од стручно жири, ќе бидат доделени и наградите за најдобар аранжман, за најдобар сценски настап, најдобар текст, најдобар дебитант и гранпри на фестивалот кој го доделува организаторот. И оваа година Канео Фест ќе произведе околу 40 новокомпонирани македонски песни во двете фестивалски вечери, што е од огромно значење за македонската музика, додавајќи го фактот дека авторските права на сите новоизведени песни и изведувачи се заштитени. Двете фестивалски вечери ќе бидат дополнети со богат ревијален дел. Фестивалот е поддржан од Општина Охрид. Норвешки оркестар во придружба на неколку ученици од Државното музичко училиште Тодор Скаловски Тетоец. Вчера вечер одржа мал концерт на отворено во Охрид со цел да се подигне нивото на свирење на метални дувачки инструменти, но првенствено да се разменат искуства, знаења преку дружба меѓу норвешките и македонските ученици и студенти преку нивниот заеднички интерес музиката. Норвешкото здружение Friendship Throat Music заедно со норвешкиот дувачки оркестар и во придружба со неколку ученици од Државното музичко училиште Тодор Скаловски Тетоец вчера вечер одржа спектакуларен мал концерт на отворено во Охрид, кој впрочем е последен од низата концерти одржани во земјава. Настанот започна со парада низ Охридската чаршија, која ги воодушеви охријани, но и странските туристи. Пресрекни сме што сме овде вечерва. Исполнивме неколку дела од Хендал и други врвни имиња и сигурни сме дека публиката која не будреше вечерва уживаше во нашата програма. Всушност тоа го препознав од аплаузот. Одржавме ваков концерт и во други градови ни земјава, но Охрид најмногу ни се допаѓа. Пак ќе дојдеме. Вечерва нашите ученици на возраст од 9 до 16 години свираат со нивните родители. Нашата цела е стварена, преку музиката ние градиме трајни пријателства. За младите музичари, концертот и престојот во Охрид е незаборавно искуство. Одлично си поминуваме. 7 години сум во оркестарот и досега го прошетавме светот. Многу ми е драго што и вашите ученици свират со нас вечерва. Охрид и пријателите кои ги стекнав тука, ке ми останат во срцето. Незаборавно искуство. Инаку, здружението Friendship Throat Music во изминативе 5-6 години активно соработува со професори и ученици од дувачките класи во музичките училишта во Македонија, со цел да се подигне нивото на свирење на метални дувачки инструменти, како и да се подобри техниката на свирење на истите, но првенствено да се разменат искуства, знаења преку дружење помеѓу норвешките и македонските ученици и студенти преку нивниот заеднички интерес – музиката. Соучество на неколку ансамбли и хорови од Русија, Белорусија, Унгарија и Македонија. Меѓународниот хорски форум го одржа третиот поред завршен концерт под диригентската палка на маестро Сашо Татарчевски во придружба на врвни диригенти од светската сцена. Вчера вечер во црквата Света Софија во Охрид се одржа завршниот концерт на меѓународниот хорски форум, на кој учество земаа хорови и ансамбли од Русија, Белорусија, Унгарија и Македонија. Целта на третиот поред концерт е хоровите и ансамблите да учат и соработуваат со врвни светски познати диригенти. Во текот на 10-дневната програма хоровите работеа на македонската духовна и световна музика со маестро Сашо Татарчевски, а за работа со детските хорови, бидејќи оваа година темата беше детски хорови, го донесовме светски познатиот диригент, маестро Денеш Сабо од Унгарија, кој што работеше на унгарската духовна музика. Овој фестивал секоја година добива новитети и напредува во однос на бројот на учесниците и збогатувањето на програмата. Познатиот диригент Сашо Татарчевски, кој воедно е и уметнички директор на фестивалот, вели дека следната година публиката може да очекува неколку новитети кои ќе му донесат на фестивалот поголем рейтинг. Успешно се движиме напред, за следната година веќе имаме план за уште повеќе содржини и се надеваме дека ќе уште многу години ќе имаме што да нудиме.
Најважно е тоа што го шириме македонскиот хорски репертуар преку странските хорови, не само преку учествата на нашите хорови во странство, но исто така е важно она повратната врска, односно нашите студенти и ученици можат тука да видат и да чујат различни начини на работа, стилови на изведба. Инако до сегашните настапи на домакините се испратени и пријавени за учество на хорската олимпијада во Сочи, па меѓу странските хорови ќе биде презентирана и македонската хорска световна музика. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.